Со овој закон се урива уште еден темел на Република Македонија. Еден темел кој ги поврзува сите етнички заедници кои живеат тука. Овој закон е уште една хипотека преку која Заев се обидува да ја плати цената за неговото доаѓање на власт и затоа ваквото однесување на СДСМ и ДУИ е неприфатливо и срамно. ВМРО-ДПМНЕ ги повикува сите институции на централно и локално ниво да го игнорираат и бојкотираат операционализирањето на овој неуставен и штетен закон. Доколку одговорните во институциите се соочат со какви било проблеми или закани, ВМРО-ДПМНЕ и Правната комисија им стојат на располагање за правна или било каква друга помош. Почитувани, власта нема легитимитет за промена на името и спроведување на законот за двојазичност.